беше сведок на насилство во твоето училиште. Дали можеш да ни објасниш како се случи тоа? Да, точно е. Јас бев сведок кај што спречив булинг кај еден од нашите соученици кој беше дојден од нова средина, од општина, односно беше дојден од село. Децата кај нас го сафркаваа за тоа дека тој бил од село и со него си поигруваа, го туркаа, го тегнеа, го тегнеа и за коса. Едноставно со него си играа како со фудбалска топка. Јас тоа го забележав и веднаш отидов кај нив и ги предупредив да престанат со тоа, бидејќи им реков дека ќе ги пријавам кај службите, но тие мислеа дека јас се зафркавам. Јас веднаш отидов кај службите и нив ги пријавив. Но булингот тука не престана, а и јас така исто не престанав со моите предупредувања. Повторно ги предупредив и повторно отидов кај службите, но тие повторно не престанаа и на крај јас побурно реагирав кај нив, кај децата, и тие веќе престанаа, детето го оставија на мира и мислам дека на крајот од учебната година се сплотија со него и мислам дека булингот престана.